Социјалец за половина кубик нелегални дрва треба да плати казна на државата од 2350 евра плус судските трошоци. Оваа пресуда го изгоре 70-годишниот Демир од Делчево. Рекол на тројца да ми донесат половин кубик дрва. Кога ги донесеа, кога не, вечерта најде ги до стубо на осветлението. И ги свалих доле. Нема 10 минути, полиција дојде и две женски, викат: „Дај документ.“ Викам: „Немам.“ Потоа и дојде и шумската полиција. Товарија ги у камионо и ги однесоа. Судот пресудил по законот, ама Демир, кој има минимални примања и живее сам, нема од кај да ја плати казната. 2350 евра. И седех кај семкаро таму, куриро ми даде решението, коа прочитах, слуши ми се. Ма одека ќе ги плат, ја ќе остана гладен. Очаен и без пари, тој ја почитува процедурата и поднесе жалба на пресудата, но и испраќа апел до надлежните да не ја земаат душата на сиромаштијата. Ги замолувам сите да ги прекинат тие големи казни. Ја немам ни магаре, ни трактор, ништо немам. Ја не сам претпријатие, нешто да ме казнат толку. Ја се чуда како ќе ги плата ја тие пари. Од шумската полиција информираа дека дрвата во дворот на Демир биле без документ и нелегални, а нив ги забележала полицијата која пријавила во шумската полиција, која постапила според законските одредби. Во Делчево, како Демир, има уште 30-тина семејства на кои им се одземени нелегални дрва од дворовите и кои како дрвокраци биле изнесени на суд. Сите се соочуваат со драконските казни.